24 анализа, добро вечер и добра дојдовте. Комисијата за спречување на корупцијата во фокусот на јавното обвинителство и на јавноста. Антикорупционери или па корупционери? Дали се борат против корупцијата, а ја подржуваат во собствените редови? Се работи ли за криминал или пак за политички организирана хајка од страна на власта? Ке летаат ли оставки по терикот на Државната изборна комисија или пак мнозинството во собранието ќе најде начин за разрешување како што вчера и најавија? Ова се дел од тезите на кои што вечерва ќе дебатираме. Јас сум Душица Мрѓа, вечерва гости во 24 анализа, Игор Тендуровски, председател на Комисијата за спречување корупција. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, добро вечер. И благодарам што прифативте поканата. И благодарам и вас на покана. Драган Малиновски, поранешен член на Комисијата за спречување корупција. Адвокат, добро вечер, добро дојдовте, ви благодарам што ја прифатите. Добро вечер. Господин Тендуровски, кога ќе се поднесат оставка? Па сега за сега не планирам да поднесувам оставка, како што кажав и јавно, но ни една работа не е вечна, така да не мора да значи дека тоа ќе остане. Што значи за сега за сега? Тоа значи дека размислувате во таа насока? Не сум размислувал, значи јас го кажав моето мислење, јас не осеќам никаква одговорност, нити имам некаква одговорност. А ми се бара оставка поради некаква условена или не знам каква одговорност да поднесам оставка. Ке зборувам за вашата одговорност, дали овој став го делат и останатите ваши колеги? Па можам да кажам генерално да, но не можам да тврдам за секој од нив. Господина Малиновски, треба ли да има оставки во Комисијата за спречување на корупцијата? Начело со господина Тендуровски? Знаете, кога ќе се објават или обзнанат информации за злоупотреби во работењето на било која институција, оставките би требало да бидат некој логичен след на работите. А во случај кога се работи за Државната комисија за спречување корупција, па тоа е апсолутно, не би требало да има дилеми. Барем, доколку членовите сметаат дека треба да понесат одговорност и да се соочат со таа. Господин Тендуровски, од собранието денеска ви порачаа дека го чекаа да го доставите извештајот од управата за јавни приходи во кој што беа констатирани низ за злоупотреби на буџетски средства, ќе го доставите ли? Треба да го добиеме тоа официјално нивно барање, ако го добиеме ние секако ќе го доставиме, нема зашто не би го доставиле. И ова што го тврдите вие што кажувате злоупотреби, тоа е малце дискутабилно, тоа е само беше пласирано во медиумите, така? Иначе, самиот извештај кажува некои други работи. И она што, еве, баш успеав да го прочитам пред да дојдам тука во вашата емисија. Можев ти да го донесете? Молам? Можев ти да го донесете? Не, го прочитав на интернет, го прочитав. Го не ви е доставен вас извештај? Не зборам за извештајот. Прочитав нешто во на интернет. Тој што го објави, кажува дека тоа го добил пред 2 месеци од некој свиркач. Значи, предпоставувам од институцијата наша, натре. И можам да кажам дека тоа е предходниот извештај што ревизорот го доставува врз основа на кој ние потоа доставуваме наши забелешки. А го нема конечниот извештај што е доставен од ревизорот. Господин, и тој доста се разликува еден од друг. Да не зборуваме за форма. Го добил од свиркач, може со по пристап на јавни, барање за јавни информации не. Да се добија? Не. Добро, го добила колишката од свиркач, како и да е. Јавен интерес. Бидејќи се работи за буџетски средства. Значи, законот за свиркачи кажува како се поставува. Добро, тоа е форма. Суштината во извештајот е дека внатрешниот ревизор открил ненаменско трошење на буџетските средства преку сериозни недостатоци во исплатата на плати, дневници за службени патувања, но најголеми злоупотреби се во делот на патните трошоци, односно користење приватни возила за службени цели. Ревизијата покажува дека членовите на комисијата не се евидентирале кога доаѓаат на работа, туку само кога имале седници, бидејќи тогаш се водел записник. Некои од членовите од Скопје воопшто не доаѓале на работа. Тие што се од внатрешноста доаѓале на седници на комисии, но за тоа им се плателе патни трошоци. Била вршена наплата врз основа на неверодостојни патни налози, при што ненаменски се исплатени буџетски средства за надомест на трошоците за собствено возило кои не се засноваат на веродостојна сметководствена документација, стои во извештајот што го објави порталот сакам да кажам .мк. Тоа е она што сакав да ви укажам. Тоа е она што сакав да ви укажам дека работите тука во најголем дел, да не речам 100%, се извадени од контекст и дополнително се обработени за да тоа изгледа вака бомбастично.
Така да ми кажете дека членовите на Комисијата за спречување корупција не земале патни трошкови врз основа на неверодостојна патни налози? Значи, земале... Или дека не злоупотребиле буџетски средства? Точно така. Значи, земале средства за патни трошоци врз основа на закон. Тој закон е донесен во Собранието на Република Македонија. Не лажирале патни налози? Значи, патните налози никаде не стои дека се лажирани. Во извештај. Неверодостојни патни налози. Во извештај. Ама господи, само можеме вака да зборуваме на зашто не го донесовте извештај? Значи јас не можам да го извадам во јавност. А се треба да ви веруваме на збор. Па добро, како Деки, зашто му верувате колешка, на него? Сигурно колешката и од сакам да кажам не седнале да измислуваат извештај за да кажете така? Дека јас како официјално лице на таа установа лажам? Не, сакам само да ми го донесовте извештајот. Јас извештајот и да го носам и да не го носам, ова е суштината на тоа што ви го кажувам. Господин Малиновски? Па добро, ја не знам зошто и од по кој основ се повикуваме некоја тајност на тој извештај. Ја не гледам дека тој извештај е таен. Тој извештај отсликува начин на работење и детектирани се некои неправилности во работата на комисијата. Знаете, вие кога го покривате со нели назнака тајност, интересот и сомневањето уште повеќе се генерира. Значи, навистина нема потреба и не треба тој извештај да биде таен. Тој извештај може да биде таен додека е во работна верзија. Што тоа значи? Значи, внатрешната ревизија си доаѓа, си отпочнува ревизија, се состанува со вас, вие ги кажува начинот на работа, бара документи и така натака. Значи, една интерактивност има внатрешната ревизија со вас како одговорно лице и со службите во комисијата. Врз основа на тоа, не, дозволете, само нешто да довршам. Значи, врз основа на тоа изготвува првичен извештај. Тој првичен извештај ви го дава на произнесување. Вие имате право на коментари на тоа. Откако сте ги добиле коментарите, тие направиле конечен извештај каде што ви се дадени и препораки што треба да преземете понатаму. Ако е тоа начинот на спроведувањето на внатрешната ревизија, јас да се каже дека сега има некој недоразбирање во релација, не ве разбрале ревизорите, мислам дека е так, малку не соодветно. Ви благодарам, го посочивте тоа, значи ревизорите дале препорака. Значи, тие не дале наод врз основа на кој се утврдени злоупотреби на буџетски средства. Вака, сега да бидејќи, не дозволете значи, само. Извештајот има правилник од министерот за финансии како изгледа така извештајот на внатрешната ревизија. Доколку таму има констатации, а препораките се на крај за да се надминат недостатоците. Вака, значи препораките се дадени за да се отстранат внатрешно тие недостатоци доколку постојат. Во Законот за јавна внатрешна финансиска контрола таму е предвидено што и како се врши внатрешна финансиска контрола. Не само финансиска, него и други, на усогласеност на акти и на повеќе видови внатрешна контрола. Ова е една од видовите на внатрешна контрола, каде што се врши делот на исплата на плати и на доместоци. Тоа беше случајот кај нас. Добро, значи ние не говориме за оние стандардни описи и така, говориме за се фокусираме на тоа што да екстратот каде што вели се биле презентирани неверодостојни патни налози, не било. Кажете ми вие во комисијата имате евиденција на присутност на членовите? Имаме евиденција на присутност на седници, што јас по деловник дозволете сега да ви кажам. Значи ние сме избрани именувани лица. Ние вие сте именувани. Молам? Вие сте именувани. Именувани лица. Точно. Значи спаѓаме под законот за избрани именувани да лица. Тоа сакав да кажам. Добро. Како именувани лица. Ние не сме вработени во секретаријатот и не спаѓаме под законот за работни односи како што спаѓаат сите останати. Така? Господине Тартуловски, прашањето е многу јасно. Дали членовите на комисијата, кои се професионално вработени во комисијата, доаѓаат на работа? Значи, дозволете да ви докажам, вие не дозволувате да ви докажам. Ајде. Значи, членовите имаат сите, како и сите вработени, 40 часовно работно време. Но, на избраните и на именуваните лица, работното време никаде не ми е предвидено од до. Ако јас дојдам во 10 часот и работам до 20 часот, јас сум останал 10 часа на работа. Јас за тие дополнителни, евентуално 2 часа, не добивам надоместок,
нити дополнителни плаќања. Следниот ден, јас, ако не се појавам на работа, а сум цел ден службено одсутен по состаноци, не значи дека ја дента не сум бил на работа. Добре, и не сега, можете, не сега можете можеме да, до бескрај да го неотизираме ово. Не можете да го врзувате со седење на столче во канцеларија работното време на именуваните лица. Тоа сакам да ви кажам. Јас не викам дека во секое време можете да ги најдете сите членови на работното место. Не го тврдам тоа. Не го тврдам тоа. Значи, тоа треба никој да го... Тоа го пишува во кој извештај? Многу јапа. Не го пишува. Тоа го пишува, тоа го пишува во пишувањето на порталот. Тоа вие тврдите. Па не, тоа тврди и порталот. Се повикуваат, порталите се повикуваат на документи. Господин Зартуловски, дали сега ако отидеме во комисијата за спречување на корупција, има како што има на пример тука на влезот, апаратче на кој што може да се евидентира присуство. Да. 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 Евиденцијата има. Членовите на комисијата не поседуваат картички за евиденција на работно време. Значи, а тоа важи за службите, сакате да ви значи, кажете. Има, службата е обврзана со а закон за да се направи. А паштите ли листа вие, господин Тартуловски? Молам? Зошто да нема за членовите на комисијата? За... Па, предходно ви дадов образложение. Што значи дека јас денеска, ако бидам на 4 состаноци надвор од комисијата и не се откуцам и на одење и на враќање, значи дека денеска не сум бил на работа? Значи, вие како председател треба да знаете комисијата, денес сте таму 7 члена, така. Дали комисијата ви дошла на работа, дали некој отишло на службен пат, не знам, на друго место. Знам, и, така. Па да. И вие да. Тврдите дека сите биле на службен пат сите тие месеци кога не доаѓале на работа. Ама кој тврди дека сите тие месеци не биле на работа? Јас тоа а вие прашу. Тврдите дека доаѓале на работа? А како да не? Редовно доаѓале на работа? Па ние во најмала рака имаме два пати во неделата седница. За да дојдеш ти на седница, значи мора да се спремиш. Предходно ги добиваш материјалите. Дали материјалите ќе ги спремите во канцеларија, ќе ги работите дома на вечер или во кое време, ќе ги работите предметите со советниците вие. Тоа добро го знаете. Знаете како се работат предметите. Па како толкав број на предмети, понатака ќе ви прочитам да видите само бројки колку предмети се сработени, отворени, изработени. Како ќе се сработат сите тие предмети ако членовите не доаѓале на работа? Кој ќе ги сработи? Ајде чуеме какви за какви бројки збори. Се не знам. Бројките што да. Не, сакам кажа, малку, ај малку пред бројките. Ај, добро. Сакам, добро. Значи постапка утвори јавното обвинителство. Јавното обвинителство по тврдење на порталот се води само. Значи сериозни имаат сомневања за сериозна злоупотреба на бужевски средства. Значи тоа ќе треба да го прашате јавното обвинителство. Премногу симптоматично, значи денеска порталот објавува, во истиот ден јавното обвинителство се огласува на сите медиуми, дека покренал... Сега што огласува јавното обвинителство во, за апостол? Во истиот ден, кога се случило тоа? Во истиот ден, кажете ми еден таков пример, кога тоа се случило? Ма, вие се обвинувате за заговор на цела држава против вас. Зарем не звучи така? Зарем не звучи така? Како неправилност ревизорот го посочува и случајот кога еден член на комисијата има поднесено три патни налози во изден. И тоа, патен налог за дневница за службен пат во странство, патен налог за посета на седница на комисијата со користење собствен превоз и патен налог за службен пат во странство со собствен превоз. Се клонирам. Можна, не знам. Значи јас исто тој налог еве ова што го дали пишува. Дали има законско работење според вас? Молам? Законско работење ова според вас? Ако е таков налог поднесен, тогаш не е. Тогаш не е. А вие не знаете. Значи јас не можам да тврдам дека тој налог како што кажувате во исти ден не дека сите читам. Да, ама цитирам делови од извештајот. Вие читате, не се тоа делови од извештајот, тоа ви кажувам. Тоа се делови од пишувањето во порталот. Тоа не се делови од извештајот. Дел од извештајот кој што го објави, сакам да кажам, се нема да се расправаме за извештајот, да го донесат извештајот, да го споредавме. Добро, јас не можам да ве убедувам сега на сила дека... Ама нема ни потреба да го донесат извештајот, да го споредавме, ке видавме стои или не стои вакво ништо. Според ова, вие не гледате доволно сомнивања за јавното обвинителство да отвори истрага? По ваков констатација, ајде да не е наот. За службен пат, јавното обвинителство отвара предмет. Значи, јавното... Не, манипулира. Не за службен пат. Значи, еден член на комисијата поднесено три патни налози во изден. Нека се и три патни налози. За изден. Во едниот е тука, во едниот е на странство, во едниот е со служба на возион. Нека поднесе и пет патни налози.
Кажете ми за јавното обвинителство кога поднело таков, такво обвинение за нешто такво. Еве, господинот Малиновски адвокат, може он подобро да подобро упатен во тие работи и нека каже дали некогаш јавното обвинителство за вакво нешто поднело? Господине Тантуровски, значи збориме, говориме за случување или за вакви информации кои се случуваат во Државната комисија за спречување корупција. Така. Значи кои би требало да бидат беспрекорни, чисти и така да. Значи некој да си дозволи да достави три патни налози, значи тоа е констатирано. По некоја веројатност колку има ситуации кои не биле констатирани, а поминале. Значи, како значи се може да утврдите. Ама сега како, како може да тврдим? Значи, у последниот извештај тоа тоа него него утврдил ревизорот, вие се тоа го претпоставувате. А значи возможно е обвинителот ќе си ја испита. Возможно е све. Ќе си ја испита. Нема ни една државна институција во која и да влезе ревизорот да не најде наот. Ревизор член на Државна комисија за спречување корупција дава три патни налози во еден ден на три локации дека се наоѓа, па ве молам се. Мислам не, немој да мислите, немој да мислите не, дека не знам зошто толку дека јас некого се напрегате да го браните ова како ситуација. И да го релативизирате дека е тоа ништо. Не го релативизирам, грешка сте. Значи погрешно. Па не видите, каде обвинителот се занимава со вакви? Па еве има индиции. Еве да кажете вие. Еве вие кога ќе го добиете, вие кога ќе се добие извештајот, може би подетално ќе се. Ја не сум стапнал во судница досега и не знам како одат тие работи. Вие многу добро знаете како се одвиваат тие работи. Затоа ве прашав, а вие не морате да одговорите. Извиштајот кој што велите дека е јавен од собранието, by the way, од мнозинството кој што нели ја избира според закон, ги избира членовите на Комисијата за спречување на корупција, ви вела дека не постои извештај за јавна институција која што се финансира со народни пари, кој што може да биде тајна. Кој цитирам Павел Локвенец, актуелен председавач на Комисијата за избори и именувања. Ќе го прашате господинот Локвенец од каде тоа го извади, а јас само ќе го посочам. Ма одговарате пред тие што ви избрали? Да, многу едноставно. Не е тоа проблем. Ако има констатирано незаконски дело, одговарате дополнително и пред институциите на државата. Он вели дека немало таков таен документ. Значи, јас ќе ви го, само ќе ви го посочам. Законот за јавна внатрешна финансиска контрола. Не го имам сега пред мене членот, каде што кажува државните овие внатрешните ревизори тоа што го работат треба да бидат меѓу другото исправни со интегритет и се она што следи за еден ревизор и на крај последно и доверливост кажува. Значи доверливост. Пазете, вие имате, вие сега се повикувате на доверливост, на тајност и кон јавноста и кон институциите. Не. Пазете, мислам малку е ако ги пратите медиумите ќе видовте дека управата за јавни приходи внатрешниот ревизор се огласи уште првиот ден. Уште првиот ден. Добро. И што кажа? Документот е за внатрешна употреба и е собственост на институцијата. Добро, вие не сте приватна компанија. А сега како друга, да приватна компанија не сте. Се прашува за трошењето на народните пари од граѓаните. Нити за кој предмет работите, нити за кој... Што е тука тајноста? Собранието ќе си го добие извештајот на барање треба... на... Значи, собранието е единствена институција што има право на контрола на нашата институција. И ние, сите документи, се што имаме и се што ќе се побара од нас, ние го доставуваме. Знаете, што е парадоксално во сето ова? Каже. Што институција, како што се Државната комисија за спречување корупција, која треба да повикува на транспарентност, на отчетност, на... да ги повикува другите институции, вие сте се затвориле и еден најобичен извештај за вашето работење го прогласивте за, не знам, не го прогласивме ние, не го прогласивме па ние. Па не, каде пишува дека е таен? Тоа кажете ми. Во која одредба стои дека е таен? Па ви кажав сега, не членот, е точно. Членот точно. Не е точно, нема такво нешто дека извешташ. Еве ви го и правилникот ќе ви го дадам. Еве ви го и правилникот. Еве го. Правилникот од да ви помогне од министерот за не, како се подготвуваат извештаите. Јас ќе ви го покажам законот. Еве сега ќе ви прочитам. Дали ако немаше вакви констатации ќе беше толку таен извештајот? Исто.
Исто, зашто мислите дека би било нешто не, зато што знаете како, спечатокот ми е дека се обидува да се дефокусира моментот. Не е проблема дали извештајот таен или не е таен, но цвиртка че објавен се работи за јавен интерес за буџетски пари. Проблемот е констатацијата. Погрешна е перцепцијата. Констатацијата да во констатираните незаконски трошење на буџетски средства. Член 25 од законот. Во извештајот малку само. Ајде, значи не е проблемот дали е таен или јавен. Проблемот е дека има констатирано незаконско трошење на буџетски пари во комисија за спречување на корупција, кое што е малце апсурдно. Се слагам. Малку буџет. Ако така го презентирате, дали вие може да тврдите дека нема никаква злоупотреба на буџетски пари во комисијата за спречување на корупција? Јас тоа што сум го кажал, сум го кажал. Извештајот нека си го процени собранието и нека излезе со став и нека каже дали ние сме постапиле спротивно на законот, дали ревизорот утврдил такви работи како што кажувате вие сега и што ги читате од порталот, или е сосема различна работа. Дали вие може да тврдите дека немало злоупотреба на буџетски пари во комисијата за спречување на корупција? Видете, значи јас не можам да тврдам ништо, како што не можете ни вие да тврдите дека во вашава куќа нема злоупотреба. Јас прво како вие водите таа комисија, господине. Значи, точно така. Менаџерскиот тим на 24-ка може да тврди. Може да тврди, ама може и да не е така, и да биде сигурен дека е така, а некој внатре да направи злоупотреба. Така? И да сакате да кажете вие лично се амнестирате, ама не тврдите дека некој не направи злоупотреба. Значи, јас од моите сознанија што ги имам, можам да кажам дека нема такво нешто. Но не можам да тврдам дека некој служба или некој друг не направил некоја злоупотреба. Не како зборува, можам, како можам јас да кажам? Членови, еве, не за пример, членот. За членови на комисија се зборува, не за службеници. Не, добро, еве, за членот, тоа сакам да кажам. Значи, дали членот денеска поднел две или три сметки за наплата, значи, членот не ми ги поднесува мене сметките прво. Значи, членот ги поднесува сметките во нашата служба, што не е сметководствена служба, која ги прибира документите и ги носи во службата за општи и заеднички работи. Така да кажете, дека не знаете што се случува во комисијата чи председателство. Не можам да го знам секој документ дали е исправен. Тоа сакам да ви кажам. Ајде, бака, не може да го знаете секој документ. Така? Меѓутоа, извештајот го имате у конечна верзија. Да. Го разгледавте, кој е вашиот став како комисија за извештајот? Значи јас себе само ова ќе ви кажам. Дека затоа што вие мора да изградите став кон. Извештајот има три главни препораки. Три главни препораки. Од кој едната препорака за нас е несправедлива, бидејќи се бара, еве, тоа можам да ви го кажам, се бара од нас... Нема да одговарате за одавање службена тоа, се бара од нас да побараме од собранието автентично толкување на што значи користење возило за службени цели. Приватно возило за службени цели. Ние, прво по закон, вие тоа многу подобро го знаете од мене, дека ние тоа не можеме да го направиме. Зошто не можеме да направиме? Да побарате автентично толкување? Па, автентично толкување се знае кој може само да побара. Кој? Секој може да побара. Секој може да побара. Вие, бидејќи го имплементирате тој закон, може да... Господине Малиновски, автентично толкување на дел од закон, да, во собрание, значи може да побара само група од пратеници, добро, најмалце 10, колку што, добро, да, институционално може и вие не, преку министерство, значи, да се обратите за финансија ако треба. Не, грешка сте. Значи и да побараме нема да добиеме. Ајде не се долечуваме. Значи моето прашање е кој е вашиот став? Го прифаќате извештајот како веродостоен или имате се уште забелешки и се оградувате? Имаме забелешки и тоа на конечниот, на конечниот. И на конечниот, бидејќи сите од забелешките ние дадовме. Знаете вие дека немате позиција да спорите со конечниот извештај, ние не спориме, да го имплементирате препораките. Ја не спорам. Јас кажувам дека не се согласуваме со сите тие работи што ги пишува таму. А вие викате дали го прифаќате? Ние сме го добиле, значи, и тој за вас се обврзувачки препораките и веќе не може да коментирате и да се дообјаснувате со ревизијата. Па ги коментираме. Па не, викате не ги прифаќаме. Како па, може да не ги прифаќате? Па едноставно не се согласуваме со нив. Добро, тоа ние... веќе дополнително ја злоупотребувате позицијата. Како може да не се согласувате? Како тоа мислите ја злоупотребувате? Па знаете што значи конечен извештај? Основна што е злоупотребата? За вас е обврзувачки. Кажете вие може да коментирате злупотреба на нацрт извештај додека е уште, тогаш ги давате коментарите и се усогласувате со ревизијата.
Тука завршува. Кога ќе биде конечен извештајот, вие немате веќе позиција, не го прифаќаме и не се согласуваме. Вие спомнавте злоупотреба. Тоа е тежок збор што го кажате. Па добро, не знам како да го крстам сега. Па вие мора да знаете. Вие сте адвокат, затоа што вие баратате со тие термини. Ако, него, ако го кршите законот, ако го кршите законот, што е тоа злоупотреба? Ако не е злоупотреба. Значи, вие морате да знаете што е злоупотреба. Што сакате да кажете? Не, а еве тоа што ви кажувам. Значи некој што свесно го крши законот, ја злоупотребува својата позиција. Како да ви, како поинаку да го објасним? Вие знаете дека морате да ги имплементирате препораките, ама велите не се согласуваме со нив. Па тачно. Ќе ги имплементираме препораките такви какви што се, ама не мора да значи дека со тоа се согласувам. Добро, тоа што тоа. Добро. Мислам, вие сега ова вербално го кажувате, јас ви кажам, не мора да се согласам јас дека е тоа така за да го имплементирам бидејќи како такво дадено. Значи вие морате тоа на седница да си донесете заклучок по тој. Така е. Го така прифаќате, ќе имплементирате, значи нема да... што да прифатиме. Конечниот извештај не го прифаќаме. Тоа е дојден како да таков и немаме што дека... да го прифатиме. Тоа е конечен и не можеме ние да го... Можеме само примено на знаење да го дадаме. Не, да туку треба да го известите ревизорот во кој рок и како ќе го, ги отстраните на затоците. Е, тоа е веќе друг делот. Тоа е акционен план, се вика. Добро, знам како се вика. Е, па затоа ви кажам, па ако знаете, кажете, затоа викам. Акционниот план, потоа се разгледува на седница и се разгледуваат препораките што се во акционниот план и тогаш се известува ревизорот во кој рок како ќе бидат завршени работите. Малиновски, мнозинството најави можност за разрешување. Сепак, според Законот за спречување на корупција, постојат три основи за разрешување. Тоа сам да го побара член на комисијата, осуден, да биде осуден за кривишно дело на безусловна казна затвор најмалку 6 месеци и трајно да ја загуби способноста за вршење на функцијата. Како би ги разрешиле? Да, ако вака како е поставено во законот, дефинитивно ќе биде проблематично тоа. Значи мора да ќе се прават некои, не знам како го замислуваат разрешувањето. Меѓутоа, најсоодветно е секој да се сепак соочи со последиците од постапките и да понесе одговорност. Првата опција е сам да поднесе. Значи јас почекувам тука тоа. А другото како би одело, другите опции... Не можам сега да... Во име на собрание... Кажа дека за сега никој не размислува за опцијата уставка. Значи, јас не можам да тврдам... Јас не можам да за членовите. Значи, јас ја кажав генерално мислење, го кажав моето мислење и само една работа тука во законот би сакал да додам. Заре мислите дека е случајно во законот ставено дека овие се само работи во кои може член да биде разрешен? Дали мислите дека е тоа случајно? Предпоставам, кога се правил законот, никој не мислил дека некој член избран од собранието во антикорупцијска ќе дава три различни патни налози за еден изден, например. Значи, тоа е направено за да не може власта да има политичко влијание врз членовите на комисијата. Поради тоа е направено. А, никој не е венчан... И предпоставам дека никој не се сумневал, дека ќе има констатирани вакви незаконски... Никој не е венчан со функција. Дела. Да се разбереме. Јас, еве, сум дошол првиот ден кога дојдов на оваа функција, знаев дека ќе дојде и тој ден кога ќе треба да си одам. Дали ќе биде последниот ден од мојот мандат или ќе биде предходно, тоа многу искрено не е и важно во целата ситуација. Никој не е венчан со функција. Не е важно. Важно е дека се констатирани незаконски действија во комисија која што треба да спречува корупција на сите избрани именувани дела. Како вам да ви веруваме дека вие ќе бркате корупцијата кај високи функционери кога очигледно во сопствените редови не може да се избрани. Можете да верувате, знаете не зашто. Не ви веруваат ни граѓаните. Можеби, можеби. Најдискуска на сите, на довербата на сите институции. Ама јас со факти ќе докажам дека таа комисија многу работи. И сработила. Со факти. Перцепцијата, каква перцепција се креира, тоа е веќе друга работа. Колку постапки од господине Тантуровски, бидејќи рековте и преска, најавивте дека многу многу бројки ќе кажете. Ајде вака изненадете не со една бројка, еден случај вака што сметате дека е вреден за одбележување во вашиот мандат. Еден случај што сте откриле за некоја корупција од размери што заслужува да ги да бидат соопштени вака. Значи, еве јас ќе ви кажам дека отворени предмети, предмети што се работат, но и затворени предмети,
има за министри, значи од највисоко ниво. Одиме на втор ешалон, да речам, градоначалници. За директори веќе и колку време се ти отворен? За кој министри? Во која влада? По претходните влади ви кажувам. Но и за сегашна. Но и за сегашна. Нема. Колку години сте во комисијата? Трета година. Трета година. Зарем, да. Ни не може да соопштиме еден случај, добро, овој сме го завршиле и сме процесуирале пред јавното обвинителство за министер тој и тој, за директор на јавно предпријатие тој и тој. Додека јавното обвинителство не ни одговори, вие сте работеле во комисијата, знаете како е тоа, да. Како оди, кога ќе поднесете до јавното обвинителство иницијатива за кривично гонење, да. Значи, јавното обвинителство е должно да ви одговори во најмала рака, прво, дали започнала постапка по тој предмет? Ама каде сте вие во целата таа работа? Велите, вие сте го сработиле предметот и сте го доставиле до... Точно така. Вие значи, по законот ние... имате обврска, надлежностите кои од комисијата, кај што ви се, последниот став, вели, Државната комисија ја известува јавноста за својата работа. Така е. Ајде известете ја јавноста, кога сте го завршили предметот, тоа, тоа е завршено. Значи, ние, МВР кој ќе поднесе кривична пријава, кажува поднела кривична пријава против министер тој и тој. Што го завршуваат предметот. Вие знаете дека ние правиме само административна истрага. Оперативната истрага ја работат институциите што може тоа да го работат. И што имаат надлежност тоа да го работат. Што значи тоа? Ајде сега, дека, административ... вие сте поднесувале представки, вие... ви ги враќале институциите, тоа сакате да кажете? Не, дека во најдобар дел, јавното обвинителство не ни известува како постапило. Е, тоа сакам да го кажам. Еве, ви ги... Еве, сега ќе ви кажам бројки. Пример, за оваа година. За 2017 ова ќе биде делот од извештајот за сработеното на Државната комисија во 2017. Ај кажете ми 2017, колку представки од граѓани имате? Дозволете, еве сега ќе ви прочитам. Таа ставка ми. Значи, ова се за решевни предмети. Спречување на корупција 114. Како спречување на корупција во политиката. Ага. Изборни предмети 3954. Пазете сега. Сега да не ја замајуваме јавност. Ефекти, овде ви се ефекти... мислењата, дозволете. Мислењата за вработување што ви ги праќа. Ви ги кажам сега. Што ви ги праќа институции. Ефекти од постапувањето на ДКСК. Вие знаете што значи 4000 предмети само да ги отворите и да ги архивирате. Ај, кажете ми тие ништо повеќе. Не, само ако може ова кривични да иницијативи. Овие 4000 што ги што иницијативи тоа е... за разрешување. Добро, сега, кога... 4. Изборни предмети отстапени на јавно обвинителство. Значи, има случај кај кој не можеме да ја завршиме постапката и ги отстапуваме на јавното обвинителство за да продолжи со постапување. Значи, приговори кои се доставени во време на изборите. 24. По кои работиме. Може ли да ми одговорите тие мислења што ги давате за вработувања и така натака, да. Што се во илјадници таму, врз основа на која одредба од законот ги правите? Дали е тоа фактички параван на власта преку вас да рече ја прашавме комисијата, она ни даде пас? Јас исто не се согласувам. Ајде кажете ми зошто го исто... правите тоа. Еве ќе ви кажам, значи пишува дека комисијата, еве во законот го има, да. Дека комисијата покрај другите надлежности дава и мислења. За закони. Не за закони. Тоа е антикорупцијска проверка на легислативата, вие што го спомнувате. Дајте кое е тоа мислење што дава. Тоа е антикорупцијска проверка на легислативата. Најдете одредбата што дава мислење, само веќе. Ќе ви ја најдам, ќе ви ја најдам. Само, еве, ќе продолжиме со дискусијата. Ова што го кажав, сработени предмети. Овие се сите сработени предмети во текот на 2017 година. Предмети, дури и од 2011 година, што биле покренати тогаш, има неколку, значи не се тоа голем број, има неколку, што се уште немаме никакво известување за нивното постапување. Добро, може ли да кажете до кој ранг највисок сте поднеле кривична пријава, односто иницијатива за казнено гонење на некој да. Владин, овај, директор да. На јавно предпријатие или не знам што? Да, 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 ќе ви кажам, ќе ви кажам и за тоа. Значи, за директор има
Ама добро, на училишта се не на училишта. Значи не на училишта. Еве, овие последните што се сега оваа година што се покренати се на директори на високи јавни предпријатија. Јас не конкретно да бидам. Еве, на пример, дали имаше постапка во комисијата за спречување на корупција за сумневањата под допрен глас од така наречената бомба за провизија на кинеските автопати за кое што во моментов има и обвинение и судски процес. Не, значи по сите овие бомби што ги спомна. Колку постапки од бомбите отворено? Од бомбите немаме отворено ни една постапка. Немаше сумневање таму за корупција? Не видовте? Имаше, имаше, но по сите тие прво почна јавното обвинителство да отвара предмети, а после тоа беше формирано и специјално јавно обвинителство. Значи ДКСК прво за да изврши административна истрага на една од тие разговори што ги пуштаа во јавноста, немаше начин како да спроведе административна истрага. Кај кого? Административната истрага ние може да ја правиме само кон институциите. И од нив да добиеме релевантни податоци врз основа на кои понатака ќе може нели да работиме и да решаваме. Ние немаме ни една институција. Имаме разговори меѓу две лица, три лица, кои укажуваат на нешто. Има документација со тони за кинеските автопати, значи, например. Значи, немаме можност за истрага. Ние не сме истражители, разберете. Ние не сме истражители. Ајде, така, тоа велите работа... Извинете, господин Малиновски, уште едно прашање. Велите, не почнавме ни една постапка, бидејќи јавното обвинителство потоа, во моментот потоа и специалното отвараше постапка. Така. Постапката, да речеме, на јавното обвинителство за так за случајот подкуп со тогашниот лидер на опозиција, не ви беше пречка кој што го отвори, ја отвори постапката јавното обвинителство за вие подоцна да отворите постапка? Не, не, постап, не сме отвориле после тоа. Веќе во јавно обвинителство беше случајот кога стигна информацијата дека кај вас се истрага. Значи, кај нас, па затоа ви кажувам. Значи, ние врз основа... Поистина ли е за двојните арши? Не, нема двојен арши. Значи, ова што го спомнувате, тоа е више институција врз основа на која може да бараме податоци, каде што може да правиме административни... А Министерство за транспорт што подпишало договори за кинеските автопати не е институција. Е институција. Ама таму не можете да барате. А што ќе мислам харикирам со предметот. Можеме да бараме договорите? Можеме да побараме. Договорите се јавно објавени, не ние да ги побараме. Сите се на бирото за јавни набавки. Сте ги гледале вие? Не сме ги гледале зашто? Па затоа што не успеваме да стигнеме. А тоа е ситен случај за не. Ова а, сега, не вреди сите, да се гледа автопатите. Вие може да инсинуирате и да кажувате евра. Што е кој ги утврди тие 150 милиони евра? По договорите се тие цифри. Не, 150 милиона евра се збореше дека има злоупотреба. Каде кој ги утврди тие 150 милиона евра? Значи говориме за случај автопати. Точно. Кој во јавноста и веројатно сте ги слушнали и вие. Тој случај, бидејќи таму има конкретен разговор за корупција. Сумнивање за корупција. Значи, ја не се сумневам во тоа. Но ние како институција немаме начин тоа да го провериме, јас тоа ви кажувам. Ајде ве прашам со нашите ресурси само и со нашите надлежности. Само тоа што се работеше за поранишната влада, за функционирава поранишната влада и поранишниот премиер. Вие знаете ли колку предмети имаме отворено, додека предходната влада беше на власт. Колку имате за Никола Груевски отворено предмети? Предмети за Никола Груевски, мислам дека имаше еден отворено. И кој, колку... Мислам дека имаше еден, не ме фаќате за збор. Заврши со, до јавно обвинителство? Не можам да ви кажам точно. Не можам да ви кажам точно. Знам дека имаше еден отворено. Имаше еден отворено, но тој не можам да ви кажам сега до, во која фаза. Господине Тунтуровски, дали знаете вие дека проектот Скопје 2014 во најголем дел, во делот на поставување споменици, е се реализирал со одлука на Обштина Центар, која не е надлежна за такво нешто? Ја имавте таа информација вие кога се правеше проектот Скопје 2014? Не. Ви интересираше тоа? Па бруеше целата јавност, не знам како треба да допре глас до вас, дека има... Дека одлучувале центар, Скопје, а не смееле, Скопје 2014-та ви кажува дека тој проект е почнат пред 2014-та. Ние на овој состав е дојден во април 2015-та. Добро, година. Кога дојдовте у 2015-та, прашавте, слушате, за овој случај има до сега отворено? Нема, па дај да се заинтересираме да видиме значи, што е. Значи, ние, кога дојдовме, наследивме предмети. И од тие предмети понатака гледаме напред. Значи не може ние да се враќаме назад да видиме што правеле тие предходните и дали правеле.
А не, никој не ве спречувал вие да, да преземете, овај, да се заинтересирате и да тие работи да ги... Никој не ве спречувал, но никој да. Не ни овозможи. Значи, што е спорно? Спорно? Спорно е тоа што ние имаме 20 вработени во секретаријатот. Не, кој ви спречи да земете законот за, за меморијални споменици, да видите дека за тие споменици не може да одлучи општината, туку треба собранието. Значи, за прво... тоа треба, не знам колкав секретаријат, па тоа се решава за 15 минути. Ама вие сега вадите еден предмет тука и инсинуирате цело време дека тој морало предмет да биде и да се разгледува не знам кога. А вие приоритет давате за некои чистачки по училишта. Сега, да, би, да карикирам, бидејќи кажавте, кога, ба, тоа, сте барале разрешување на директор во, во Гостиварско село. Не, еве сега ќе ви прочитам. Еве сега ќе ви прочитам за каде сме барале. Може? Ајде. Ајде, сега ќе ви кажам. Е, покренати иницијативи. Значи, кога тоа се било? Ова е за сега во 2017, ви кажувам. Значи, последниве. Значи, не ги носам предходните, ама за последниве. За извршена ревизија на финансиски извештаи заедно со ревизија на усогласеност во ЈЗ Универзитетска клиника. Злоупотреба на службена должност и овластување за директорите. Понатам. Со извршен вонреден инспекцијски надзор, постапка за поведување, постапка за кривично гонење, злоупотреба на службена должност и овластување на јавно предпријатие во Скопје. Тоа е 2017. Да, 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 ова е сега, све последно ви кажувам. Иницијатива за поведување, постапка за кривично гонење на службено лице, државен инспектор, несовесно работење во служба. Постапка за кривично гонење на одговорно лице, вршител на должност директор на јавна здравствена установа, злоупотреба на службена должност и овластување. Значи, нема чистачки. Не, не, во 2016 извештајот кој го гледавме беше само еден наставник од Чегране, така? Видете, дали, дали е тоа така, кажете ми се? За цело 2016... Значи, наставник, за наставник не, директор, не може да има гонење, да директор, се разбере. Директор, не, такво. Директор во некое... училиште во Чегране. Така ли и беше? И сега што да правиме? Дали значи, за цела година може да се каже дека што сте работеле се свело на тој? Не се свело све на тој. Па не од, од, од статистиката тој беше. Абсолутно инсинуирате и кажувате некои работи што не се вистини. И мене ми е поидата така, значи нема помалку важни по поневажни случаи на корупција, бидејќи така. Сите се битни. Меѓутоа мене ми е искрено многу симптоматично како не ја видовте дупката во финансиските извештаи на пример во на ВМРО ДПМН. А го видовте, ето, да го земеме тој директор од Чегране. Еве сега ќе ви кажам. Или на Дуј, до сега. Додека Дуј беше со ВМРО, не видовте дупка, сега има. Спорни се донаторите. Дозволете да ви кажам. А пошти беа донатор на Дуј последни ве 13 значи, години. Дозволете да ви кажам. Прво, за политичките партии, ревизија врши Државниот завод за ревизија. Така? Да. Државниот завод за ревизија, по својата надлежност, сме нешто мора, не сте надлежни, мора... сме нешто немате услови, сите нешто не ви даваа документи. Кои ви речете дека да, не ни дале документи? Треба да има, и спречувате такви, ко... има и такви. Па сигурно има, има нешто и такви, не ви да. Треба да спречувате корупција. Точно. Значи, и ја спречуваме онолку колку што можеме. Ама и колку може да не биде... И колку оваја независна институција наша ама и е дозволува да... власта, не оваа власт. Значи зборам за секоја власт. И дозволила да биде независна. Така да кажете дека ви правиле притисоци? Вакви притисоци како сега не. Не сме имале, со ова прв пут се соочуваме, но сме биле зависни со буџет, како што сме и сега, сме биле зависни со вработувања, исто како што сме и сега, дури и вработувањата што предходно успеавме некако да ги скамчиме, сега ни ги поништиме. А не ли е, а биле ли зависни со политичка близкост? Не можам да кажам партиска припадност, бидејќи според критериумите не треба да бидат партиски припадници. Зависни со партиска близкост? Вие сте јавна објавени информации донатор на ВМРО ДПМН. Јас тоа сум го објавил и сум го кажал. Значи тоа се случивало во 2012 година, така? Што понатам? Вие сакате да кажете не, дека... Не, прашувам. Дека јас... Јас не кажувам, ја прашувам, господа. Да, да, ве разбрав. Не констатирам, јас прашувам. Ве разбрав. Затоа што многу ми е... Знаете кога можете да бидете зависен? Кога некој ќе ви даде, па вие се осетјате должен.
А кога ќе дадете вие, па ќе ви врата да ви не, мож, не можете тоа да го очекувате дека вие ќе бидете зависен од таа работа. Вие ќе дадете, па мнозинството во комисијата ќе ви избере после неколку години, на пример. И каде е тука мојата зависност, кажете ми? Вие викате дека ние сме зависни. Ве прашувам, не велам. Јас ве прашувам па, јас дали партиската близкост дека не, не ви дозволи да, бидам, да видите дупката од 4 милиони. Не можам да бидам евра, јас зависен, зависен ако сум бил донатор. Може да бидам зависен ако некој ме платил за тоа. А дупката не ја видовте? Дупката ја видела сите. И не само тогаш, и сега. И во сите извештаи. И затоа ви кажам, надлежни се сите, надлежни за сите тие проверки е Државниот завод за ревизија. Дозволете, значи. Сите не сме на страна, не сме на страна, значи ние имаме свои надлежности. Ете така да дојдеме до надлежностите. И Државниот завод е должен доколку утврди некаква недоследност, односно незаконско работење и финансирање на партиите, да не извести. И не ви известија воопшто. Немаме никакво известување, еве толку да ви кажам. А што се однесува до пријавата за ДУИ, значи таа дојде од Transparency International. Значи не дојде од Државниот завод за ревизија. И ние постапуваме согласно нашите надлежности по сите пријави, независно кој ги доставил. И од анонимни, и од познати, и од политички партии, и од надлежни тела. Само без иницијативно да отворавте некој случај. Има и наши постапувања, само иницијативно отворени. За вакви случаи. Например, од донаторите на ДУИ, кои што ги оспорува Transparency International, кои што вие прифативте представката, ние се од сега донатори на ДУИ. Со години на назад. Предходно немало представка. А вие сами не видовте проблем? Па, евентуално, ете, може да се случи кај нас пропуст да не се види. Што, сакам Малиновски околу тврдењето за политичка хајка? Па, не знам, јас... Да се каже дека има политичка хајка, нели, пред да се каже политички или после тоа, се кажа дека е тоа поради, не знам, отворени некои мега случаи против актуелната власт. Па добро е во моментов да кажеме дали имаме такво нешто или тоа некој блеф. Не е загрозување на тајност, на постапка или било што, ако се каже да, работиме, имаме против два министри, три министри, директори и така натака, крупни случаи, за кои во моментов не можеме да кажеме детали, меѓутоа ги работиме и во догледно време јавноста ќе биде известена. Имаме таква ситуација? Имаме таква ситуација. Аха. И вие сметате дека... Имаме таква ситуација, каде што работиме, значи, на предмети кои се водат за високи личности. И вие сметате дека тоа е причината зашто ревизорот ви нашол недостатоци во работењето? Не е за ревизорот. Не е за ревизорот. Три налози ги дал. Значи, ова е поврзано со целата оваа хајка што се води против нас. Тоа е целата. Значи, премногу симптоматично во кој период и како тоа се прави и како одеднаш во повеќе институции координирано излегува со сообщенија, со обвиненија и со некои обвиненија кои беа поднесени со нивно поништување. Значи, координирано во еден ден тоа се случува. И во колку случај, кажете ми, се случило ова? Не се случило за ниједна институција. За ниједна. Се случило таа комисија у предходниот период за еден градоначалник на ден пред молкот, кажа му, поднесовме кривична пријава на кандидатот кој и трча во недела на избори. На молкот. Значи, еден ден пред молкот. Комисијата излегува и кажува... Нашата комисија. Таа комисијата. За после тоа нема ништо. Бидејќи ја прозивате да, кога значи, се случило, видете, таа комисија и до ден денес нема никаков епилог од таа комисија. Таква јавна објава, јас ви гарантирам дека нема. А вие, од кулари, можете да слушнете се што. Чупе на телевизија, как, зашто колу било... Значи, тоа не било информација дадена од... Нашата институција, од вашата институција, председателот или еден од членовите искочи и кажа против градоначалникот тој и тој, долго актуелна ова, за кои избори? За локални избори, сега? 2014. А 2014 ние не бевме таму. Не, вие не сте биле. Сакам да кажам, таа комисија во а, за тоа не можам тој, да тврдам. Во тој... Да се разбереме. Значи, во тоа обкружување. Не можам да тврдам за комисијата што била пред нас и како постапувала. Не се...
Значи сега да се разбереме. Не почнала комисијата со вас да кажам. Ама вие ме обвинувате за нешто кога јас воопшто не сум бил таму. И ми кажувате дека нешто се случувало. Не, не, таму се разрешувани и председатели. Двајца председатели се разрешени. Вие тоа го знаете, сигурно јавноста го знае. Двајца председатели се разрешени за незаконско работење. Да? Е, така. Тоа многу добро го знаете. И тоа е све во јавност излезено. Двајца председатели предходни. Да, меѓутоа мислам дека е предимензиониран вашиот став, дека сега и дишите на власта у... Не реков јас така, никогаш не сам рекол дека ние дишите. Со некој мега случај, не знам како, ама не, тој ви е контекстот. Значи, власт, мен ќе не разрешуваат или барат одговорност, затоа што ние ги фативме, не знам, во криминал и корупција. Па кажете го, знаете што, ако сакате вие... Оркестриран напад кон сите членови, ако нешто сакало да се направи, кон тие што се посочени во извештајот или што евентуално земале патни трошоци, значи, а тоа се прави во сите институции тргнувајќи од собранието, требало да се таргетира и да се каже тие членови што го направиле тоа да направат така. Што спречува вас да кажете против кои крупни нели функционери сте отварате случај? Поради... Тоа ќе ви биде најголема брана за вашиот вашата позиција. Заради презумпцијата на невиност. Ние не сакаме да го кршиме законот како што некој друг го прави. Правиме пауза за реклами, се враќаме со завршните поинти во вечерашната дебата. Добро дојдовте назад во студиото на 24. Анализа, завршни поинти од вечерашната дебата. Дебатираме со Игор Тандиловски, председател на Комисијата за спречување на корупцијата, и Драган Малиновски, поранешен член на истата комисија. Повод е постапката на јавното обвинителство, кое што реагира по допрен глас, откако порталот, сакам да кажам, МК објави извештајот УЈП, во кој што се констатирани незаконски трошења на буџетски пари. При крај сме со емисијата, јавното обвинителство има постапка отворена, вие велите дека се работи за тоа политички оркестриран напад и така натаму, сигурни сте дека нема да откријат незаконско работење во комисијата?
Јас не можам да бидам сигурен во ништо. Употреба на буџетски пари? Не можам да бидам сигурен. Но добро ќе биде. Исплашени сте? Не, лично јас, не. Би било добро да се провери и тоа по тоа да се каже во јавноста. Ама да се каже како што е. И јас би бил најсреќен доколку се покажат работите баш онакви како што се. Јас би бил најсреќен, бидејќи во оваа позиција во која сега се наоѓам, а нападите ги трпам јас, бидејќи, еве, по случајно сега јас сум тука на оваа позиција, иако на оваа позиција, како ниеден предходен председател со волку проблеми не се соочил, но јас тоа сум го прифатил и ќе го истерам до крај, би бил најсреќен да се провери и да се покаже дека оваа комисија нема ништо за нас. Какви се очекувањата од постапката во јавното обвинителство? Добро, не можам сега ништо да преодицира. Јавното обвинителство ќе си спроведе истрага, ќе си го прибави извештајот, ќе прибави други документи на кои базира тој извештај сигурно е анализа на, односно рефлексија на анализирани документи. Не очекувате ли докрај, бидејќи сведоци сме дека во минатото имаше така многу помпезно најувани постапки, па потоа мистериозно исчезнува. Добро, тоа треба да биде упатено кон јавното обвинителство. Повеќе како правник. Прашај како правник, ништо, очекувам да си има разрешница. Колку брзо и како брзо тоа ќе се одвива, јас не знам, меѓутоа едно е сигурно, дека оваа состојба со антикорупцијската комисија не би можело да биде толерирана и да трае во недоглед. Зошто? Зато што во изминатиот период, изминатите десетина години, комисијата е буквално урнисана и довербата во јавноста во тоа тело и со она што го одработуваше, ќе бидам слободен да кажам, за минатата власт. И сега ова доаѓа како една дополнителна компромитација, што така, значи ја ги пали сите аларми за тревога во комисијата и ќе треба. На кој начин ќе се разрешува ситуацијата, не знам, меѓутоа дефинитивно нешто мора да се преземе. Емисија да ја завршам со истото прашање со кое што ја почнав, рековте уставка, немате намера сега за сега да поднесете. Мене ме интересира, чувствувате ли одговорно срам за констатациите кои што се во извештајот за комисијата која што вие водите? Да чувствувам срам, би чувствувал доколку сум инволвиран во целата таа работа. Јас, како лице, кое сега е начело на таа установа, а сум еднаков со сите други членови, немам никаков срам за нешто, што јас, не сум го направил. Како вие можете да ме прашате дали јас чувствувам срам за нешто што не сум го направил? Дали вие чувствувате срам за нешто што не сте направили? Срам заради фактот за констатациите кои што сте констатирани во комисијата, чиј председател сте вие. Морална, етичка, каква и да ја одговора? Значи, јас тоа го кажав повеќе пати. Она што е напишано во тој портал не соодветствува со вистината во реалниот извештај. Кога дементиравте? Официјално, со даман, со аргументи, ова не ви е така, ова ви е такова, сте го измислили. Да, и ги имам тука. Ама извештајот него донесовте за да споредиме. На пет страни го имам. Извештајот него донесовте за да споредиме што според вас колегите измислиле. Ќе го проследиме до собранието кој ќе го побара. Ќе го разгледа собранието и тогаш ќе излезе со своје наоѓање. Одговорност оставка нема. Сега за сега не планирам, иако не тврдам дека тоа нема да се случи. Благодарам. Само уште една работа. Многу кусо, бидејќи терминот ни помина. Она што го кажа господинот Малиновски сега, дека комисијата обработувала за минатата власт, е чиста клевета. И тоа господинот Малиновски треба да го знае зашто е тоа така. Благодарам. Да се соочувам со последиците на кажаното. Ви благодарам на двајцата што вечерва бевте дел од 24 анализа. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието, останете и понатаму со телевизија 24. Пријатно.